Порше ја дополни гамата на електричниот Кајен со нова, според нивните зборови, најурамнотежена верзија. Доозначена со буквата S, однадвор се разликува само по детали, додека кабината е дополнително декорирана со неколку впечатливи додатоци. Погонскиот систем го сочинуваат два електромотора, од кои задниот има ладење со масло. Вкупната сила од 544 коњи што ја испорачуваат краткотрајно со помош на лаунч контрол системот се зголемува на 666, кои обезбедуваат забрзување до 100 километри на час за 3,8 секунди. Батериите со капацитет дозволуваат декларирана автономија од 653 километри, а до 80 одсто од капацитетот се полнат за 16 минути. Porsche Cayenne S Electric опционално може да биде опремен со активно ослонување, систем за распределба на вртежниот момент, керамички сопирачки и друго. Во тој случај, стартната цена од 126.400 евра ќе се доближи до врвната турбо верзија, која чини четириесетина илјади повеќе. Истовремено со лансирањето на Cayenne S Electric се појавија информации дека Порше планира да ги спои Тайкан и Панамера во еден модел. Идејата, која сериозно се разгледува, ќе има финансиско значење и доколку се реализира, идната генерација на Панамера би била понудена во бензинска, плагин хибридна и електрична изведба. Со спојувањето на овие два димензиски многу слични модела ќе се намалат трошоците за развој кои на раководството на Порше во моментот му создаваат големи главоболки.